Одговорите на сегашните и идните потреби за развој на туризмот во источниот планински регион се дел од стратегијата за развој на туризмот во овој регион во периодот од 2015-та до 2024-та година. Стратегијата која беше прифатена и на седницата на источниот планински регион, неодамна одржана во Чешиново Блешево, содржи дефинирани визии, водечки принципи за незината имплементација, како и стратешки приоритетни цели и мерки за постигнување на зацртаната визија. Стратешката карта на источниот планински регион за развој на туризмот представува приказ на причинско-последичката поврзаност на стратешките приоритетни цели во постигнувањето на визијата за развој на туризмот во источниот планински регион до 2024 година. Се работи за еден стратешки генерален документ кој што источниот планински регион досега го немаше. Овој стратешки документ е финансиран од страна на програмата за зачување на природата во Македонија или конкретно Швајцарската агенција за развој и соработка. Пред десетина дена беше јавната расправа и сега е фактички на дневен ред донесување на одлука за усвојување на стратегијата за развој на туризмот во источен плански регион. Врз основа на сеопфатните анализи на секоја стратешките области во стратегијата се дефинирани стратешките приоритетни цели, стратегиите за секоја област подделно, показателите за мерењето на нивното постигнување, како и соодветните мерки за постигнување на целните вредности. Во акциониот план е направена понатамошна разработка на потребните мерки во активности, проекти, нивен опис, моделот на функционирање и проценка на потребните финансиски средства и временската рамка за нивно имплементирање. Со оглед дека не постои функционална, институционална поставеност за развој на туризмот во источниот плански регион, ниту пак координирана институционална соработка меѓу засегнатите страни, овој документ заедно со стратегијата ќе биде рамка за идните оперативни планови на засегнатите страни во функција на планирањето на активностите поврзани со развојот на туризмот во источниот плански регион.